видеоводич на 615 до местото на журката 16.6.2012 година. Ревот се враќа во форма. 615 ве води при кола видео на местото каде што ќе се вратиме назад во форма и ќе шириме позитивна енергија. Од Битола вратете се кон село Дихово, потоа кон село Трново, Магарево и се наоѓате на местото на журката. Од ресторан Шатор возете 2 км нагоре. Прво ќе стигнете во селото Трново. Село Трново е одлична туристичка дестинација. 615 ви препорачува да го посетите во летниот период, посебно во оние пеколни горештини. Има одлични места за одмарање, сенки и многу чешми кај што можете да напиете чиста пристерска вода. Возете внимателно на оваа горница, бидејќи нема доволна прегледност, давајте им предност на возилата кои што доаѓаат противната страна. Што да го пристигнавме во село Магарево, село кое што е богато со историја, но и со природни ресурси. Затоа во летниот период уживајте во неговите убавини и потоа продолжете со ваша прошетка на Кајпелистер. Уште неколку метри стигнувате до селската кооперација. Штом стигнете кај селската кооперација Пелагонија во Магарево, свртете лево. Овде е најдобро место да го паркирате вашето возило, потоа продолжете пеш нагоре. Возете уште 200 метри нагоре и следете ги ознаките од 615. Овде се исклучуваат од асфалтниот пат. Продолжете по земјаниот пат и што току си обезбедивте супер журка за вашиот викенд. И не заборавајте, 615 за прв пат во Македонија ви ја нуди шансата да пробавате Monster Energy Drink. Од сега понатаму официјален пијалок на сите настани. Често 15 ве замолува да се однесувате културно и да се грижите за природата. Отпадоците фрлајте ги на местата кои што се наменети за тоа.